Неочекувани драстични намалувања на цените на поедини сезонски земјоделски производи донесе денешниот пазар во Кочани, на кој е регистриран зголемен промет од аспект на понудата и побарувачката. На неколку тезги лубеницата се продаваше на парче наместо на килограм, и тоа по фиксни 50 денари, без оглед на големината. Ако во пилјарите лубеницата чини 20 денари за килограм, овде цената изнесува само 7 до 10 денари. На купувачите им преостанува да го препознаат квалитетот, односно неквалитетот. Постојано беше 25, сега 17 динара, може и за 15 динара да се земе. Да, и дињата беше 45 до 50, са 35 динара е. Добро, има и нешто се држе поскапо, нешто поевтино. Кој како си имаме џеп. Позначително намалени цени се нудеа и дињите, 30 до 40 денари за килограм, а овошјето, круши, праски, кајсии по 30 до 50 денари. Цените се умерени, како и претходниот пазар беше исто и сега. Од 20% до 30% намалени се цените. Компирите беа 40, 3 кила са за 100 динара. Корнишоните 2 кила 50 динара, ако земе повеќе по 20 динара килото. Добри се, добри се оригинални цените. Ако се некој пожали, древата е, добри се. Босто има и на дињи, и на праски, и на кајси, добро е. Намалено е, па и производителите што се, не е лесно и на нив. Има намалени цени доста, пиперо падна на 50 динара, краставица 3 кила за 100, кило 40, патлиџано 50, има го у доволен број и така. Мислам оти луѓето се задоволни. Одлични се цените. Добри се. Рапидно намалување, бидејќи пазарот е пребогат, преснабден. Големи разлики се регистрирани кај зеленчукот, бидејќи пиперот држи цена од 40 до 80 денари за килограм, доматите околу 50 до 60 денари за килограм, а краставиците паднаа на 20 денари за килограм.